Победата неизбежно ќе биде наша, доколку се уизниците ги исполнат ветувањата и роковите кои не ги дадоа за нивно исполнување, изјави на денешната пресконференција во Киев претседателот на Украина Володимир Зеленски на крајот на првата година од почетокот на руската инвазија на неговата држава. Ќе продолжиме да ја браниме својата земја, додаде Зеленски, јасно посочувајќи под кои услови може да се бара дипломатско решение на крвавите судири меѓу двете соседни земји. Будласка, поважајте наше право жити на нашій землі, вийдіть з нашої території. Припиніть нас бомбити. Припиніть вбивати цивільне населення. Припиніть вбивати всю нашу інфраструктуру, енергетику, питну воду. Припиніть бомбування міст, сіл. Вбивати просто собак, котів, просто тварин, палити ліси. Ось все це ви припиняєте і тоді ми вам скажемо, в якому форматі ми будемо дипломатично ставити крапку. В Україна денеска пристигна і првите германські тенкові «Леопард-2», донація на Полска, потверди прем'єрот нова держава Матеуш Моравіецький. Донациите на сојузниците во НАТО во наредниот месец ќе овозможат на Украина да го формира првиот батальон од 30-тина германски тенкови «Леопард-2». Во последните недели украинските власти се погласно бараат и воена помош во борбени авиони, што досега не доби зелено светло од Западот. Зеленски денеска го коментираше и така наречениот мировен план на Кина од 12 точки кој повикува на прекин на огнот и продолжување на мировните преговори, но и повлекување на унилатералните санкции и напуштање на менталитетот од студената војна. Има идеи со кои се согласуваме, но и предлози со кои не се согласуваме, вели Зеленски, додавајќи дека сепак проактивната позиција на Кина во однос на војната во Украина не е лоша работа. А која е најскапата цена на секоја војна? Уништените згради може да се изградат повторно, инфраструктурата може да се обнови. Тоа што не може никогаш да се надомести се изгубените човечки животи, најголем дел од нив млади, на двете страни на крвавата војна. 15 нови редови гробови се додадени на централните гробишта во градот Харков во текот на последната година по почетокот на војната. Десетици украински знамења треперат во силниот ветер, секое поставено во чест на војник убиен во војната. Голем дел од нив ги загубија животите во борбите за контрола на градот Бахмут, најжестоки од почетокот на војната, каде позицијата на украинските бранители е се потешка. Сложно да одговорам како ја се чувствувам. Происходит кошмар. Но ниту големите загуби во овој дел од фронтот, ниту фактот дека во моментов не контролираат 20% од својата територија, не ја намалуваат волјата на украинците да се борат. Од друга страна, не се менува ниту реториката на официјална Москва. Специјалната воена операција во Украина ќе проложи се до исполнувањето на своите цели, упорно порачува Русија. Неофицијално, двете држави најавуваат поголеми офанзиви со доаѓањето на пролета, што само ја зголемува веројатноста за нови лоши вести од фронтот во Украина во наредните 365 дена.